Во Македонија сѐ уште има многу мал број на луѓе кои се одлучуваат да донираат органи, алармираат надлежните. Иако свеста полека расте, бројките покажуваат дека семејствата често ја стопираат оваа одлука. Минатата година, 13 пациенти биле подготвени да станат донори на органи, но на крајот само тројца навистина донирале. Кај останатите 10 случаи, семејствата не дале согласност. Слична е состојбата и оваа година. Дел од пациентите изразиле желба нивните органи да бидат донирани и да спасат други животи. Сепак најблиските членови на фамилијата не ја прифатиле таа одлука. За да се зголеми свесноста на органодарителството, ќе се менува и Законот за трансплантација на органи, најави министерот за здравство. Законот е при крај, значи измените веќе се направени, се консултираат со сите други органи кои што треба да дават позитивно мислење. За жал, моменталната законска регулатива е толку комплицирана, која што инволвиран директно и министерот за работи кои што воопшто не треба да биде инволвиран, веќе се работи за клинички процеси кои што стручните лица треба да дадат мислење. Од другата страна, начинот како се доаѓа до донор исто така е комплициран. Имаше ситуации, на пример, каде што жена може да донира на сопруг, но прв братучед не може да донира, бидејќи е четврто колено. Токму во таа насока се тие измени, да се направи делови во живата трансплантација, каде што ќе се зголеми прагот, односно колената кои што ќе може да трансплантираат, ќе бидат донори. За трансплантација на бубрег чекаат стотина пациенти. Лекарите апелираат да се подигне свеста за донирање органи. Нема ништо поблагодарно и поблагородно од тоа да се спаси човечки живот во момент кога еден човечки живот згаснува. Во тој правец размислуваме да се впуштиме во поголеми активности, во кампањи кои што веќе течат, како директно очи во очи со граѓаните, така и преку медиумите за зголемување на свеста на органодарителството. Во државата околу 85% од пациентите со терминална бубрежна слабост се третираат со хемодијализа, додека околу 15% со трансплантација на бубрег.